На месец дена пред официјалната предизборна кампања се наситува дека копијата на политичките партии ќе се кршат околу Преспанскиот договор. Особено со најавите на ВМРО ДПМНЕ дека кога ќе дојдат на власт ќе направат поништување на Преспанскиот договор или барем некое негово ревидирање. Реалност или популистички ветување? Што е она што ветува ВМРО ДПМНЕ, а што всушност е вистината? Доколку имаме 2/3 од бројот на пратениците во рамките на Македонското собрание, единствениот начин да се создаде можност да чекот назад поврзан со Преспанскиот договор. Зоран Заев, за да ги покрие криминалите, наместените тендери, скандалозните вработувања и уште поскандалозните договори, концесии и лиценци со кои се испумпаа стотици милиони евра од буџетот, се согласи да го потпише Преспанскиот договор, кој директно задира во идентитетот на македонскиот народ. Да, ВМРО ДПМНЕ ќе се обиде да го ревидентира Преспанскиот договор, доколку освои двотретинско мнозинство. И тоа не значи дека Македонија нема да биде дел од НАТО или дека ќе има помалку странски инвестиции. Напротив. Оваа најава на ВМРО ДПМНЕ за укинување на Преспанскиот договор СДСМ ја квалификува као неоснована и тенденциозна. СДСМ ја обвинува опозицијата дека повторно игра на националистичка карта, особено пред изборите, и дека се свесни дека нивното евентуално остварување на овие ветувања за Република Северна Македонија ќе значи враќање години наназад и изолација на земјата. Христијан Мицковски и ВМРО ДПМНЕ ќе бидат казнети на 12 април затоа што ја замајуваат, манипулираат јавноста, заговарајќи враќање назад, укинување, поништување или ревидирање на договорот од Преспа. Договорот од Преспа возможува да чакориме напред, да ја развиеме економијата и да создадеме европска иднина за нашите млади. Единственото што го нуди Мицковски и неговата богата партија е враќање назад, економска стагнација, ризик од нови ембарга и блокади и осиромашување на државата и граѓаните. Како што наближуваат изборите, сегашното раководство на ВМРО ДПМНЕ продолжува да заговара опасни идеи за укинување или поништување на договорот од Преспа. ВМРО ДПМНЕ сака да го укине договорот кој не донесе до полноправно членство во НАТО и на чекор до започнување на преговорите со Европската Унија. Ви ветувам дека ќе сторам се за да успеам заедно со вас тоа што некој сега бесрамно го продава да си го вратиме назад. Укинувањето на Преспанскиот договор нема да биде дефинитивно враќање чекор назад, како што сугерира Мицковски, туку враќање најмалку 25 години наназад, во старите конфликти, поделби, етнички тензии, сиромаштија и меѓународна изолација. Опозицијата не е честна кон македонскиот народ и кон сите гласачи, бидејќи нема кохерентна порака. Тие сакаат да ги задржат придобивките од Преспанскиот договор, НАТО членството, откочувањето на пристапните преговори со ЕУ, а го негираат Преспанскиот договор, смета министерот за надворешни работи Никола Димитров. Димитров на прашањето дали може да се укине договорот вели дека тој е дел од нашиот устав, дел од домашниот правен поредок, од меѓународниот правен поредок. За Димитров се работи повеќе за политички наратив пред избори, но оправдана е грижата кај меѓународната заедница за политичката атмосфера што ќе се создаде ако еден од главните наративи на една партија пред изборите биде токму напад врз Преспанскиот договор. Какви се размислувањата и ставовите на експертите за оваа тема? Постои ли реална можност за укинување на договорот и што тоа всушност би значило за нашата земја? Замислете го немаше Преспанскиот, од тоа ништо не ќе се случеше и ќе останевме тука да се атрофираме. Затоа мислам дека од страна на председателот на најмоćната политичка партија во Македонија е нечесно сега да собира партиски поени или гласови на таа тема затоа што знае дека тој најдобро знае дека тоа нема да го оствари. И мислам дека и тој дел на кампањата треба да остават од акта, дека е нечесно да се излегува со таа тема во кампања и да се лажат граѓаните, да им се гајат лажни илузии. Мислам е некоректно, целосно некоректно. Има теми од економија, од социјала, од образование, потребни реформи за администрација, за здравствена заштита и така натаму и така натаму. Има куп теми за кои може да се надпреварува со своите политички противници, да ја освојат власта, на граѓаните им треба сега поквалитетен живот, а тоа не може да се обезбеди
ако во кампањата главна тема е преспанскиот договор и враќање некакви илузии и сеење магла. Прво, навистина јас не верувам дека било која политичка гарнитура која што би дошла на власт би донесла таква одлука за укинување на договорите кои што претходно се склучени. Именно тоа би значило апсолутно неразбирање на поимот на државност, затоа што државата не постои, не завршува со една политичка гарнитура, туку се претпоставува дека постои континуитет на делувањето, континуитет зад кој што стојат различни структури и посебно овој континуитет е важен во меѓународните односи. Значи, доколку навистина се случи тоа би значило таков вид на дезавуирање на државата, кое што ќе не врати десетици години наназад или ги затвори сите врати и можности за влез во Европската унија. За подсетување, минатата година во Грција со слични ветувања во предизборна кампања настапи опозицијата предводена од Мицотакис. Мицотакис на 7 јули ги доби изборите, меѓутоа ветувањата за укинувањето на преспанскиот договор останаа неисполнети. Што значеше доаѓањето на новата власт во Грција за билатералните односи на двете земји и имплементацијата на преспанскиот договор? Тоа е меѓународен договор, заведен во Обединетите нации. И таму има една одредба кај што пишува може да се раскине само согласност на двете странки. А еве грците викаат дека не мислат да го раскинуваат. Ова се фотки само за деца млади. Си останува така. Договорот си останува као договор. Кој ќе го расипе? Нема никој да го расипе. Ќе биде за Македонија и за нив. Преспанскиот договор е договор кој што ги надминува границите на една политичка партија или на една влада. Тоа е меѓудржавен договор со меѓународна гаранција, потпишан од Обединетите нации како гарантор на договор. Така да сметам дека Преспанскиот договор ќе биде платформата на која ќе се градат овие добри меѓуетнички односи и ова стратешко партнерство меѓу државите во иднина. Не очекувам некакви крупни пореметувања, бидејќи темелите на ова партнерство се создадени. За очекување да има проблеми во спроведувањето, но не би рекол дека загрозен самиот договор. Мицотакис неколку пати изјави дека нема можност Грција не само да го поништи, од X други причини, например се споменува дека ако се случи тоа, Турција ќе баре поништување на некои договори кои биле на штета на Грција, но дека и покрај неможноста за поништување, дека нема право ни да стави вето на почетокот на преговорите. Тој неколку пати се закануваше со можноста да стави вето на отварањето на поглавијата, но на самиот почеток на преговори не би требало, не би очекували Грција да блокира, особено ако се единствени сите други земји да дадат датум за почеток на преговорите. Во таа смисла не гледам битна опасност во краткорочно, значи во текот на оваа година, но очекувам доста пречки и подметнувања, така да ги речем, во наредниот период. Подпишувањето на Преспанскиот договор значеше отворање на вратите за Република Северна Македонија во евроинтегративните процеси, како и нејзино вклучување како 30-та членка на НАТО алијанса. Деновите се очекува и последната ратификација од страна на Шпанија за Северна Македонија и официјално да стане рамноправна членка на алијансата. Играњето на националистичка карта од страна на опозицијата за губењето на идентитетот, јазикот и националноста, кои во Преспанскиот договор се загарантирани, е само уште еден обид за дефокусирање на јавноста и изобличување на напредокот на земјата. Укинувањето на Преспанскиот договор ќе биде на врвот на листата на ВМРО-ДПМН во овој изборен циклус. Ќе имаме многу лажни вести, многу говор на омраза, многу црна пропаганда и манипулативни ветувања. Она што на јавноста е потребна промена на политичкиот дискурс и покажување на волја дека сме желни и дека можеме да ги завршиме започнатите процеси и да напредуваме како земја.